после се разбира. А втората точка е аерозагадувањето. Јовица, дел од невладините организации кои што присуствуваат на овој состанок дојдоа со барања. Што бараат од Советот за безбедност или од председателот? Така, добро вечер, Един од Вила Водно. Во тек е расправата по втората точка која што денеска е ставена на дневен ред на вториот Совет за национална безбедност, а здруженијата кои што вечер учествуваат на овој состанок барат забрана за увоз на отпад, преразгледување на сите предходно донесени и изготвени елаборати за хидроцентрали в кои што се изградени во заштитените подрачја и полициска поддршка на инспекторатите, односно контролите кои што се вршат во животната средина и пронаоѓање на сите оние загадувачи кои што, како што велат тие, придонесуваат за зголемување и енормно високи PM10 честички, PM2 честички во воздухот, не само во Скопје и во останатите градови во Македонија. Инаку, по предлог, првата точка која што беше ставена на дневен ред, тоа е општата состојба безбедносна во државата, покрај редовните членови на безбедносниот совет присутни. На неа беа и Виктор Димовски, директорот на Агенцијата за национална безбедност, Ерол Муслиу, директорот на Агенцијата за разузнавање, и Зоран Ангеловски, директорот на Оперативно-техничката агенција, и генералниот полковник Васко Ѓурчиновски, началник на армијата на Република Северна Македонија. Инаку, пред почетокот на втората точка, при влегувањето во Вила Водно, представниците на еколошките здруженија дадоа и кратка изјава за медиумите, па предлагам да ја слушнеме. Конкретно ние доаѓаме со 4 конкретни барања, значи да се види можноста за забрана на увоз на отпад. Ние увезуваме многу отпад, а не можеме да си го менаджираме нашиот отпад што го произведуваме во нашата земја, така да тоа треба да се преиспитат сите елаборати и дозволи за изградба на мини хидроцентрали во заштитените подрачја, во близина на заштитените подрачја или пак во близина на подрачјата каде што имаат влијание врз заштитените подрачја. Трето ќе биде значи да инспекцијата за животна средина да биде исто така поддржана и од полиција, исто како што е УЈП и низ целата територија на државата. Значи и на крај многу е важно да се врши контрола на целата територија на сите општини во однос на Дивоград. Така, инаку, како што најавив, се уште трае, значи, преговорите и разговорите кои што се одвиваат по втората точка аерозагадувањето со представниците на еколошките здруженија, а после тоа е најавена и пресконференција на Пендаровски, на која што ќе бидат соопштени сите детали поврзани со овој втор совет за безбедност кој што го свикува председателот на државата. Инаку, покрај сите поканети вечерва, одсутен и не присуствува само председателот на Собранието, Талат Џафери, кој поради пленарната седница во Собранието испратил соопштени информација дека нема да присуствува на овој втор состанок за безбедност. Еден за сега толку со информација од Вила Водно.